Дали некој пат сте јаделе, дали сте јаделе банана да биде портокалева или пак и зелена банана? Замислите го тоа чувство, брат, не жолта, туку зелена. И поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, гледаме овошја во различни бои. Одамна гледав ова видео, но се потсетив као на едно стори од едно јутуберче помало исто вака како мене и реков као мора да го направам ова. Овде како што гледаме, овие се цреши, би требало, како што гледам јас, ова е цреша, брат. Така да, црешиве гледаме, брат, замисли бели цреши, брат. Бели цреши да јадиш ти. Значи, тоа е fucking ненормално, буквално замисли да земеш бела цреша. Лајк доколку сакате да пробате нешто од ова што ќе видиме во оваа епизода и сабскрајбнете се да станете Никикс фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Наскоро прва мајца, сабота, мислам дека одам да правам, пак и не знам вие кога го гледате ова видео, затоа што може и дабл дејли да правам сабота и недела, значи тоа секој пат да биде така се натака и буквално да ме поддржите што повеќе доколку можете, затоа што за тие, да речем, 5 сати, 10, сакам да имам баш малце повеќе гледаност, да не биде као нешто најобично. Нема да ви се веруват, но замислите да постои зелена јагода, брат, или јаготка, како и да викате, не знам. Како што гледаме на оваја слика, зелена јаготка постои. Ни сам не верував, ама реков ај да видам, да се уверам дека постои и до зелена јаготка. Не знам буквално како би можело ова да личи, мислам да имат вкус, не знам ни сам, но на нешто јаболко со цреша, буквално, не знам како би можело да биде тоа. И доколку мислите дека нешто на тој тип како јаболко или како, што знам, некој друго овошје зелено да имат вкус, пишите долу во коментари да видам и ваше мислење како може ова да биде вкус. Океј, ова мислам дека е мандарина или пак и портокал, затоа што не ги разликувам толку. Мада, гледаме овде дека е зелен, наместо портокал како портокалева боја и самото име, сега е зелено торкал. What? Зелено портокал. Нема, брат, не може. Не може, брат, да склопиш тоа зелено портокал. Шо, така ќе викаш зелено портокал? Буквално, пишете долу во коментари дали сакате нешто од ова пак да пробате. Лајкнете го ова видео, сабскрајбнете се на Никикс фем, да станете најјака фамилија, тоест ние да станеме најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Сега во Охрид го завземаме не само едно делче, туку 101 делче, брат. Верувајте ми дека газиме. Буквално замисли да биде портокалов, ај портокал ќе речем, нема мандарина. Портокал, замисли зелен, брат. Најмалку што ми верувавте дека ќе испаднит во оваа епизода, тоа е сина банана. Сина банана, брат. Сина банана. Немат логика, брат. Сина банана. Добро, изгледат кул на оваа слика, мада е некако зезнато, брат. Зезнато, знаеш, навикнат си на тоа, да речем, жолто, и са од нигде никаде се појавува нешто ново, што ќе биде поинтересно, мислам, поинтересно, као поинтересно. Би требало да има на некој малина, едно друго вкус, според мене. Така да, доколку ова банана е сина, вие тоа сабскрајб дугме е црвено, затоа направите го да биде сиво, за да ви покажи дека сте сабскрајбнати на Никикс и станите најјаката фамилија во Охрид, а и пошироко, доколку не сте, значи, кажете му го овој канал, не само на еден човек, не само на двајца, на тројца, туку кажете му го на сите, брат, на сите, сфаќаш? Ова банана е сериозно невероватна. Невероватна за тоа сабскрајб дугме. Океј, овде исто портокал, портокалов и зелен буквално. Се не знам како ова, вака, личи дека не е фотошоп, не знам, според мене не е фотошоп. Тоа би било тоа за ова видео. Лајк доколку сакате нешто од ова да пробате, сабскрајбнете се на Никикс каналов доколку сакате и вие да станете Никикс фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Газиме во последно. Во последно, не да газиме, уништуваме. Така да, рап, па, па и ра.